Еден од темелите на водовод кој што се растресува е само заради високи енормните сметки за струја. Водовод е јавно претпријатие кое што врши основна јавна дејност за водоснабдување во главниот град на државата. Има цена за вода таква каква што е, со која што треба да ги задоволи сите своји потреби и да го одржува системот, меѓутоа и да го администрира целото претпријатие. И сега замислете, вие се наоѓате во одредена ситуација во која што во постапка за јавна набавка учествуваат снабдувачи со електрична енергија. Тоа се двајца, тројца, четворица паметни дечки, инженери кои што седат пред компјутери, тргуваат со берза, меѓутоа нивната фирма никогаш не може да отиде у загуба, зборем од страна на водовод. Затоа што надавањето на постапката за јавна набавка е маржата, односно нолку колку што ќе заработите. И сега тој систем толку си го издиференцира, каде што претходно се надпреваруваа со маржи 3, 3,5, 5, 6, 7, сега стигнуваме до маржи од 20%. Од 15 до 20%. И они не може да бидат у загуба од страна на водовод, затоа што ако е, не знам, 100 евра за мегават час електрична енергија на Хупекс берзата, они вас ви ја продаваат по 120 евра за мегават час, пошто нели има 20% марж. И сега водовод, заради своите пумпени станици, заради електромоторите кои што ги погонуваат пумпите, имате отприлика околу 23.000 мегават часови потрошена електрична енергија на годишно ниво. Тоа е многу. Така. Значи во летниот период стига сметка за струја плюс дистрибуција за Евана од прилика од помеѓу 25 милиона и 30 милиона денари месечно Во водовод. Да. Сега, на оваа математика, ако водовод би добил одредена цена која што би ја добил, да речеме, од ЕСАМА продажба, која што е државна фирма, тогаш водовод ќе може да ги планира трошоците, затоа што ние сега сме јули, од кај знаеме ние во ноември колка ќе биде цената на беџасот. Водовод во одредени ситуации во тој, односно пред либерализацијата, плаќаше 1.600.000, 1.700.000, 1.800.000 евра годишно за струја, сега достигнува и до 6 милиона. 5,5-6 милиона. Сега некој ќе каже годишно. Да, и сега некој ќе каже сега покачена е цената за струја без разлика на се. Еве да искалкулираме дека разликата за еден мандат од 4 години е некаде 4 милиона евра годишно, кои што може да се заштедат. Во тој случај за 4 години се 16. Јас верувам дека 40 до 50 милиона евра можеле да се заштедат само со овој нерационален закон, каде што, пазете, основата на законот кога го донесоа е за да излезе водовод на слободниот пазар е само дали има поголем број од 50 вработени има и дали има 2 милиона евра финансиска актива во текот од една година, нормално дека има. Има, да. Значи нема избор. Ако сега не ќе додите на овој пазаров, ќе ве става да бидете снабдувач со нужда, ама па исто, Хупекс плюс 50%. Лет. И сега 40 до 50 милиони, ако ги земеме за одреден опсек од 13 години, тогаш во тој случај ете ги парите се каптира патишка река. Не ти треба кредит, не ти треба Европска банка за обнова и развој. Ги имаш парите. Така, значи буквално да земеме едно ливче и да напишеме 50 милиона евра, го земеме ливчето, го искинеме, го ставиме у корпа. Тоа е буквално случајно од 2013 до 2025. И кажете ми кој е крив? Јас очекувам дека сметката сега за јули ќе биде приближно 30 милиони денари. Ние во ваква ситуација самите си носиме, пазете, самите си носиме такви закони и сега во оваа ситуација во која што дебатираме. Вакви сте, такви сте, нема вода, како не ви е срам, ова правите, она правиме, ние кажуваме сега реално што правиме, се договоривме да излеземе со апели во однос на нашите ингеренции. Знаете кој има корист? Ниту водовод, ниту граѓаните кои што во одреден временски интервал имаат намален притисок или недостаток на вода, има корист само снабдувачот со електрична енергија, тоа е фирма од 3-4 луѓе кои што на крајот на месецот ќе земат 500.000 евра. Што правиме моја? Така?